Дојранските плажи беа преполни за илинденскиот продолжен викенд. Многу туристи го уживаа крајбрежието, но малкумина ги почитуваа мерките за заштита од ковид-19. По улиците, на тротоарите, на плажите, генерално се шетаа луѓе без маски и никаква дистанца. Градоначалникот Ангов најавуваше дека ќе има комунални редари кои што ќе ги предупредуваат гостите на мерките, но малку се редарите за илјадниците гости во Дојран. Сметам дека се почитувано, секогаш имаме исклучоци, и факт е дека треба уште да поработиме на подигање на свеста, токму тоа и го правиме. Не сакаме да се занимаваме со рестриктивни мерки, туку едноставно целта ни е да ја подигнеме свеста кај граѓаните и ние како добри домаќини, во духот на добри домаќини, да постапуваме онака како што заслужуваат посетителите. Екипата на Канал Вис сретна неколку полицајци на патеката крај езерото, но тие едноставно се губеа во неверојатниот метеж од луѓе насекаде. Проценките се дека овие денови во ова туристичко место имало преку 20.000 посетители.